Група дечиња од работилницата по ликовна уметност на чело со уметникот Славчо Максимовски. Денеска твореа на тема мртва природа. Работилницата во чии рамки децата ги учат техниките на цртање и сликање. Ја започна својата нова учебна сезона. Години наназад ваквите активности се спроведуваат во Тетово, каде што дечињата имаат можност да работат на усовршување на својот талент за цртање и сликање. Работилницата ќе се одвива секоја сабота, а во моментот часовите по ликовна уметност под менторство на Максимовски се одвиваат во објектот на основното училиште Братство Миѓени во Тетово, кај спортскиот центар. Сакам да кажам дека ова е еден вид на академија која што се занимава со изучување на цртежот и на цртачките техники, на сликарските техники, така да детето кога ќе излезе од оваа работилница, можеме да кажеме дека се стекнало со знаење за целото ликовно подрачје, така да тоа е добро и за општата култура на сите деца, така да мислам дека правиме нешто добро и за градот воопшто и за државата. Претежно ги работиме неколку месеци, да кажам од 6 до 8 месеци и на крајот завршуваме со на ликовна изложба, која што секако е убаво како целина за сите деца, затоа што е еден убав момент за нив. Покрај работилницата по ликовна уметност паралелно се одвива и работилница по филмска односно фотографска уметност, која ја предводи фотографот Глигор Кондовски. Оваа година малку ќе се посветиме малку повеќе на фотографијата. Од искуство има деца, има ученици кои што сакаат да присуствуваат. Правиме најразновидни композиции од фотографии, од архитектура до портрети. Секоја година на крајот од работилницата правиме интересен настан, како изложба, покрај ликовните дела, тука се и фотографските дела. Правиме и кратки видео и така. Оваа година малку повеќе се посветиме на фотографијата и так. Помошник директорот на основното училиште Братство Миѓени, Даниела Постоловска, со подршка за работилниците на Кондовски и Максимовски. Ние заедно со директорот Риза Етеми, како директор на училиштето, јас како помошник директор на училиштето, разговаравме на оваа тема и одлучивме да им го отстапиме нашиот простор за изведување на овие активности, се со цел да се продолжат, да се негуваат креативните способности во делот на уметноста, конкретно сликањето, фотографијата и филмот, и како училиште да продолжиме да се негува кај учениците ова индивидуална способност и надареност која што имаат за овие активности. Пријавите за учество во двете работилници се уште се отворени, па така сите заинтересирани дечиња може да се приклучат во нив така што ќе дојдат директно во просториите на основното училиште Братство Миѓени секоја сабота од 10 до 12 часот.